Македонци, албанци, роми, турци, срби, секој може да биде жртва на проблемот со улични кучиња и тоа не е само одлика на Скопје, туку на сите поголеми градови во Македонија. Но дали решавањето на овој проблем е под еднаква одговорност за сите нас? Може ли да се биде на иста страна и да се најде решение за проблемот со кучињата скитници? Кој ги остава кучињата на улица? Секоја агресија кај куче е предизвикана од човек. Градот се соочува со прилика 200 тужби годишно во просек. Години назад. За последиците и одговорност. Немаше место каде не беше касно. После колку време почина? Од тука заминаме за Скопје, му се направи хитна операција. 3 дена се бореше за живот тamo. Во општеството се дефинираат две групи. Едните кои постојано се во бескомпромисна заштита на уличните кучиња и другите најчесто жртви на каснување, напади и преплашување. Колку години имаше вашето внуче? 3,5 години. Тоа се случи пред година и 6 месеци. Како се случи целиот настан? Јас имам повеќе внучиња, 4. Се игра во дворот. Ама секој ден имам и проблем со тие кучиња, на што газдата беше упоменет и во полициска станица Зајас и усно дека кучињата ќе ни направат проблем. Праја проблем пред Праја, да, влегува преку жица, под жица, копаа под оградата кај мене. Гладни беа, тие едноставно беа гладни. Не ги ранеше човекот. Тамо ги чува како Се избираше улични кучиња, 13 кучиња за 150 овци. без никаков третман, Без никаков третман, ниту врзани, ниту ништо. тој дикобен ден, што се случи тој ден? А тој кобен ден, истиот ден наутро, ние работевме во близина тука до куќата кај што живеам. Јас и моите синови, имав и 20 работници. Како и претходно неколку дена трча, кучињата беа збеснати, трча и по возрастните, не само по стока и по животни. Го упоменив газдата недела пред тоа. Ми вика мене, утепај ги. Мора, ја не сум да ги тепам, ти си да ги чуваш. Истиот ден не можевме кабелот од струјата да го наместиме од кучињата, се втурна во нас. Му се јавив Сабајле 2 пати на телефон. Воопшто не беше заинтересиран. Ко да е шега тоа, така си мислеше. Децата играјќи во дворот. Влегле низ вратата, имав до куќата кај капајцата врата оставено мала. Влегле тука и ги нападнале децата. Едното го фатиле. Процедура што траела само 3 минути. Значи, толку време, 13 кучиња. И не може да ви опише страшна гледка. Јас го пречекав да внучето од болница од вака, стигнаат децата со кола. Искасано? Немаше место каде не беше каснато. Немаше место. И после колку време почина? Од тука заминаме за Скопје, му се направи хитна операција. 3 дена се бореше за живот тamo. Овој случај, која потресе јавноста во Кичевско Бачиште, покажува дека одговорноста е многу поголема, отколку желбата да се има куче. Денеска како реагираат сите во фамилија кои ќе видат кучиња? Постои ли уште страв ке вас од децата? Имаше
постаро браче покојното момче. Само што ќе виде кучиња и писка. Значи, потешко nije сега за нив, него и многу тешко ми е, многу тешко. Не може да опишам. Сега тој ги чува кучињата таму? Да, после 6 месеци сакаше да не ги врати пак кучињата тука. Ние, јас и моите синови реагиравме, му се јави на командирот на полициската станица во Зајаз, му викам вака и вака, тој сака вечерва да ги носи кучињата тука. Дојди, реагира или ние ќе реагираме. Викам, ја вечерва имам други ангажбани. А од кога се случи настанот? Кој кучињата ги собра, некој полиција, некој или како? По извештаите од Кримтехника или не знам кој направил там извештај, наводно 3 или 4 кучиња му уништиле, му убиле. Другите пак се ги чуваше. Освен со трагедијата, семејството Усеини денес живее и со траумите од тој ковен ден. Дедото Джеваер, чиј внук го носел неговото име, сепак се надева на правда. Како што знаете, државата ни е корумпирана целата. Судите најмногу. Уште не е завршена судската постапка. Значи, овде вака во Кичево судивката донесе 2,5 години затворска казна. Се жалија до Гостивар. Гостивар ја вратија овде на досредување, не било како што треба направено нешто овде вака од судијата. Јавниот обвинител Манка Јаневска не се жалеше на висина на казната. Се надевате за фер правда за се ова? До сега не видов фер правда, нити се надева дека ќе има, ама ќе продолжиме понатака, ќе одиме и во Страсбург и ќе продолжиме понатака. Нема да останеме на тука. Приказните со напад на кучиње ги има безброј. Некои со помали, некои со потешки последици. Мојата потрага продолжи по одговорите за одговорноста. Ја имаме ли? Овие инциденти со каснувања се чини дека се случуваат повеќе во последниве 2 години. И тука се виновни повеќе фактори, затоа што кучињата се едни. И скопските кучиња нагласувам дека се социјализирани кучиња. Пред се живеат во урбани средини, научени се да обстојуваат меѓу луѓе и со луѓе, од луѓе зависат, луѓето им се изворна храна. Значи не се тоа диви кучиња кои што се желни за крв и да напаѓаат. Сите овие напади сметам дека доаѓаат од несоодветно однесување на луѓе. Медиумите создадоа еден анимозитет спрема бездомните кучиња, никогаш не праша, кој што вроди со општа хистерија меѓу граѓаните и никогаш не праша каде е коренот на проблемот. Туку само креираа сензации од тие каснувања, од тие напади. Тоа сметам дека резултираше со промена на односот на граѓаните кон бездомните кучиња и автоматски тоа е принципно огледало. Како вие се однесувате со нив, тие се инстинктивни битија, имаат потреба да се бранат. Значи, кога ќе се види куче бездомно на улица без собственик, автоматски многу често граѓаните почнаа со ништо не предизвикани да ги бркаат, да ги удираат, да ги клоцаат. Јас лично сум била сведок на такви. Со моите така се однесуваат кога не одат секогаш врзани на ланч. Секоја агресија кај куче е предизвикана од човек. И не треба граѓаните да се плашат. Едноставно само треба да се однесуваат сообразно со ситуацијата. Скопје факт е дека има безброј многу бездомни кучиња. Значи, ако сте на точак, кога ќе видите мал чопор како лежи мирува, ќе се симнете од точакот или поспоро ќе поминете. Ако имате дете, нема да го оставите да вреска околу кучињата и да играат околу кучиња, ќе се тргнете малку на страна. Значи, мора малку да се прилагодиме на ситуацијата, како што впрочем се прилагодуваме и на загадувањето. Така, имаме загадување, ама никој од нас не отишол да живее во шума или во село. Остануваме во град да живееме, така? Да му се даде акцент на собствеништвото, да биде тоа одговорно. Друго, бараме низа мерки, бараме да се спроведува програмата Залови, стерилизира и врати. Токму поради тоа не сме задоволни од како
ја практикува, истата се практикува во Вардариште. Имаме безброј забелешки на работата на Вардариште. Ние сакавме таму да влеземе како активни партнери. Соработката со Шилегов за жал, како да кажам, не стагнира, туку не ни почна. Ние со градоначалникот немаме остварено ниту една средба се уште, после колку време откако е тој на градоначалник на градот. Друго што бараме, куќињата да бидат сите, да се повикува на одредена оние куќиња со собственик, тие се проблемот пред се. Тука го ставаме акцентот. Проблемот се одгледувачите на куќиња, секое семејство со расен, миленик е мини фабрика за куќиња, немаме контрола каде завршуваат тие куќиња. Има низа мерки кои што државата или градските власти можат да ги применат со цел да ја затворат чешмата на нови. Главниот проблем се лоцира во прекумерниот број на улични куќиња. Тој според некоја непотврдена статистика покажува дека на улиците во Скопје има и над 6000 куќиња. Затоа што свеста на луѓето е на многу ниско ниво, затоа што законите кај нас не функционираат, затоа што многу единки се нестерилизирани, така да многу причини овде се присутни зашто бројката на животни е се уште голема на улиците. Стационарот нема основни услови за куќињата да живеат и да престојуваат таму. И не е доволно и ние, активистите, еднаш во неделата да одиме. Значи не е доволно. Ние тоа го правиме затоа што сакаме. Значи одам јас, одат поединци, носат храна, најчесто носат за викенд, меѓутоа што е преку неделата, што се случува преку неделата, тие се буквално гладни. Има единствен проблем, еден и единствен проблем, а тоа е што Вардариште е во погрешни раце. Значи, Вардариште треба да биде во рацете на активистите и на здруженијата. Луѓето кои што го раководат и луѓето кои што ги носат одлуките за Вардариште не се љубители на животни. И она што ми требаше долго време да го сватам е дека не само што не се љубители, тие не сакаат воопшто да се реши проблемот. Значи проблемот со Вардариште и воопшто со уличните куќиња е долг и болен процес кој што не сакаат да го решат. Затоа што профитираат од сето тоа. Значи профитираат ветеринарната станица која што го прави третманот, стерилизацијата на животните, заради тоа што самите цени на услугите кои што ги нуди се 5 пати поскапи од нормалните цени на сите останати ветеринари. Од тука се прашувам зошто ветеринарна станица уназад 5 години го добива тендерот за третирање на животните, кога има многу други ветеринарни клиники кои што нудат многу пониски услуги за сето тоа. Сите прсти на Сдруженијата за заштита на животните се вперени кон Вардариште. Сакав да видам што таму се крие. Ова е единствениот стационар кој практично е имал улогата на евиденција и стерилизација на куќињата во еден временски период. Собирањето се одвива секојдневно, најчесто по дојава на граѓаните. Значи, ако граѓаните се јават на нашиот дежурен телефон 3216-644 и пријават дека има куќе кое што пројавува прекумерна агресија, значи ги напаѓа, ржи, ги напаѓа нивните деца, например, нашите екипи во рок од 1 час излегуваат на терен со намера да го заловат животното. Екипите се доста ефикасни, успеваат да ги заловат животните и покрај тоа што тие се мобилни, значи не стојат на едно место да чекаат да бидат заловени. Откако ќе бидат заловени, тие се носат во стационарот Вардариште, каде што во 2 смени е ангажирана екипа од ветеринарни доктори што треба да ја констатира здравствената состојба на тоа животно и неговото однесување. Доколку животното се констатира дека не е прекумерно агресивно, значи доколку е вратено на улиците, тоа животно не би представувало опасност и закана по безбедноста на граѓаните, и доколку животното не пројавува знаци на некоја
веднаш забележлива болест, во тој случај се пристапува кон негов медицински третман, кој што е сеопфатен. Прво му се зема крвен примерок за да се испита евентуалното присуство на болеста лешманиоза. Една недела се чекаат резултатите и досега за среќа за овие 3-4 години како што го правиме ова испитување не сме имале забележан случај на присуство на болеста. Има и од кожни заболувања, има и од разни други заболувања. Веднаш се забележува тоа кога кучето е заловено и тие кучиња се токму тие примероци кои што се подложуваат на еутаназија. Сите останати за кои што ветеринарниот доктор ќе констатира дека се здрави, дека можат да преживеат на улиците, дека не представуваат безбедност по граѓаните од аспект на прегумерна агресија или пак евентуално присуство на некоја болест. Тие кучиња се тие кои што се стерилизираат, се прочистуваат од внатрешни и надворешни паразити, се вакцинираат од беснило и се обележуваат со ушна маркичка. Во стационарот ги задржуваме и наредни 10 до 15 дена, се со цел да бидат вдомени од страна на одредени љубители на животните. Доколку тоа не се случи во рамките на стационарот, тогаш се враќаат на истото место од каде што било заловени, се води строга евиденција за тоа кое куче од каде е заловено. Под претпоставка дека таму можеби има граѓани кои што ги познаваат, се грижат за нив, имаат полесно доаѓаат до храна и слично. Јавното предпријатие Комунална хигиена перманентно работи на подобрување на условите во самиот стационар, исто така и на обуки на вработените. Значи вработените имаат поминато обуки за заловување, да го прават тоа на начин кој што е најмалку болен и травматичен за животните. Исто така доста е вложено во рамките на самиот стационар од технички аспект. Во текот на изминатата година стационарот беше комплетно изолиран. Направени се 100 нови бокса кои што се по европски стандарди. Имаме блиндор врати и прозорци, воведено е парно грејење и чиста вода за пиење, така што од технички аспект, значи стационарот е во добра состојба, секогаш има место за подобрување. Има многу случаи на каснување на кучиња. Парат ли од градот оштета за такви случаи? Има евиденција колку пари, колку луѓе има? Градот се соочува со прилика 200 тужби годишно во просек. Година назад, не само сега. Од фактички стапување на сила на законот, ние сме одговорни за штетите кои што ги прават кучињата скитници и некаде износот е помеѓу 150 и 200.000 евра годишно што градот го плаќа на оштетените граѓани од каснатите кучиња. Околу чипирањето, покрај домашните, може ли се размислува ли идеја да се чипираат и кучињата кои што се на улица? Сите кои што се во стационарот во моментот кога е започната акцијата или што поминале низ стационарот се чипираат како кучиња со цел без разлика да веќе заврши на улица или дом. Да, со цел да ние имаме преглед на здравствената состојба на тоа куче, дали е домашно, дали е скитник. Всушност и овие кои што сега во моментот ги нудиме на посвојување, бесплатно ги чипираме и ги нудиме на посвојување заедно со се пасош за комплетна евиденција за кучето, да. И да човекот што ќе го земе веќе веднаш да влезе во регистарот на собственици на домашни миленици, да знаеме чиво е тоа куче, каква е неговата здравствена состојба и низа податоци кои што се содржат во самиот чип. Сериозните недостатоци од винатото сега доаѓаат на виделина. Вака стратешки поставената работа во комбинација со она што јас веќе го општев со јавноста и очекувам дека ќе имаме политичко разбирање во текот на пролетта да се воспостави комунална полиција на град Скопје, која што меѓу другото ќе се грижи и за овој проблем. Политика, дури и казнена кон собствениците на домашните миленици, бидејќи тие луѓе по она што јас го имам како стратегија за развој на градот, меѓу другото ќе имаат во себе и мобилни читачи за чиповите за да знаеме дали е чипирано или не е чипирано. Најповикан во целиот проблем е градот Скопје. Има ли стратегија? Има ли план? Како кучињата скитници да не бидат господари на скопските улици? Кај нас се имплементира системот залови, третирај, стерилизирај, олечи и врати го од местото каде што е земено. Така, меѓутоа тој систем сам по себе не може да е некаков резултат. Основата на тој систем, нешто што не е направено децении назад, да речем, е правењето на регистар на домашни миленици, бидејќи физичкиот прилив на нестерилизирани или нетретирани кучиња е всушност тој кој што го прави потоа биолошкиот прилив, бидејќи кучињата што се третирани во вардариште се стерилизирани и не може да се размножуваат. Меѓутоа,
кога ќе се испуштат кучињата од дома на улица, тоа се нестерилизирани животни кои што се размножуваат. Тоа е една фаза или има и други? Тоа е основната и првата фаза, бидејќи до сега се некаде над 12.000 домашни миленици чипирани. Тоа ќе значи дека секој домашен миленик ќе има, како да кажам, лична карта своја и ние како институции ќе знаеме кој е собственикот. Должност е 2 пати годишно да се носат животните на ветеринарен преглед задолжителен кај овие што се влезени во регистарот, што не е случајно бидејќи кучките на 6 месеци можат да речам да останат скотни и така да ја имаме контролата и да знаеме кој домашен миленик во која фаза на бременост е, за да знаеме потоа што се случува со тие кученца кои што ќе произлезат од таа ситуација. Она што во моментов го имаме, очигледно не било доволно и сега ескалира всушност на терен. Во Скопје имаме околу 10.000 животни скитници. Дел од нив се со овој начин, дел за жал морам да констатирам дека има индиции и сознанија дека се Скопје има повеќе животни во наводни. Приливи, да. Дел се приливи од други градови, барем има некои индиции, така што влегуваме во темелно решавање кое што не може да биде за жал брзо бидејќи биолошкиот живот на животните е таков каков што е. Прво тоа е едната фаза која ќе се направи чипирање, ќе се направи евиденција. Што е со кучињата, со стационарите? Може ли да се направи нешто што треба да значи некој модерен стационар, некој европски? Се размислува на некаква таква идеја, некој можеби јавно приватно партнерство? Стационарот Вардариште има капацитет од околу 100 кучиња. Што значи дека за бројката која што имаме ние, ако сакаме сите да бидат стационирани, треба да изградиме 100 такви капацитети. Што верувам дека некоја идеја за јавно-приватно партнерство? Ние сме отворени во принцип. Јас и целиот концепт кој што го работим уште на почетокот на мојот мандат со невладините влеговме во реализација на припрема на еден извештај, сега влегуваме полека во реализација на тој извештај. Вардариште е проблем заради условите во кои што се сместени животните. За жал тоа беше Дивоградба, сега во септември се заврши постапката за легализација и ние ќе влеземе во... Како сте Дивоградба? Па градот изградил објект без градежна дозвола. За да може да го реконструирате објектот, вие треба да добиете одобрение за реконструкција. Кога влеговме во постапка некаде... Градот гради Дивоградби? Градел Дивоградби. Значи, кога влеговме пролетва, кога започна градежната сезона, кога сакавме да влеземе во постапка, во предпостапката треба да го добиете одобрението за реконструкција, констатиравме таа состојба и така тргна тој процес. Фала Богу, заврши процесот на легализација и сега веќе можеме да влеземе во реконструкција на Вардариште, треба да ги спроведеме нормално законските постапки што бара време со цел да ги подобриме услови. Да, дефинитивно да се подобрат и условите во кои што се тие животни. Капацитетот? И да се зголеми за нијанса капацитетот, реков дека е сериозно голем. Бројот на кучиња скитници, на животни скитници, меѓутоа и да ги подобриме условите во кои што тие животни кои што ги стационираме може да бидат третирани. Во овој момент е во тек акцијата на градот Скопје за вдомување на животни. Морам да истакнам дека ми е сериозно жал дека иако покрај големата загриженост која што се споделува по социјалните мрежи, само 4 од овие животни се згрижени во овој период од неколку дена. Па знаете како е сега, ако е искрена грижата, веројатно дека во овој момент ние имаме преку 60 кучиња во Вардариште истретирани, вакцинирани, чипирани, значи кучиња кои што слободно ќе може да живеат околу човекот без опасност да пренесат некаква зараза. За жал, загриженоста кулминираше со само 4 посвојувања. Има многу формални, неформални невладини организации, луѓе активисти граѓански во поглед на тоа. Постојано се зборува по социјални мрежи, на друга страна вие правите акции како што правите, меѓутоа некако се тоа да е на некои различни страни. Нема ли некоја координација меѓу вас? Се жалат понекогаш дека не постои некаква комуникација. Не е тоа само од сега. Стандардите кои што се потребни или стандардите кои што можеби некој ги посакува или мисли дека треба животните скитници да ги имаат, не се доловени. Тоа е факт, затоа и го реновираме и го реконструираме. Но тоа не значи дека градот или комунална хигиена како јавно предпријатие што го работи стационарот Вардариште нема
грижа за тие животни. Значи, без оглед што некој сака да споделува дека еве умрело кученце кое што се окотило, тоа и во природата се случува, или дека некое животно дури има до таму одат некои приказки Дека намерно се убиваат животни. не, дека дури и се краде храната. Затоа и го отвараме стационарот патариште да се уверат и луѓето, а во рамки на градското собрание ќе ја започнеме и дебатата токму со невладиниот сектор или со граѓанските активисти или со загрижени граѓани во кои што ќе ги споделиме нивните и нашите размислувања за проблемот или феноменот на кучињата скитници. Ја пак ќе вратам на темата јавно-приватно партнерство за тој стационар. Мислите ли дека тоа може да биде некој успешен проект кој што Значи, би бил досега нема Идеја? пројавено сериозен интерес. Идеја како идеја може би постои, зашто не го даете на јавно-приватно партнерство? Меѓутоа, за да понудите нешто на јавно-приватно партнерство, треба да има испатливост апсолутно, или треба да има треба да има стратегија? интерес од втора договорна Од страна. невладините немате добиена некаква направена стратегија што Стратегијата повеќе се однесува на третманот отколку на управување со стационарот. Но не е само Скопје. И тетовчани секојдневно стравуваат да не бидат несакан плен на глутниците кои полека го освојуваат градот. Напаѓаат, ама немој моди. Не често, меѓутоа напаѓаат. Сум прочитала, ама не сум сигурна дали е точно. Мене лично не, ама кажуваат луѓето повеќе на децата и така. Најзагрозните децата и старите луѓе, значи ние кога ги видевме се браниме, ама има деца што не може да се бранат, кај да бегат од сите страни, значи од кај дојдат кучињата никој не знае. Има кучиња многу, ама ретко напаѓа. Нема, не ги видам. Сега моментално нема. Појава на кучиња низ урбани средини, тоа е срамота. Кога доаѓаат по 10, по 12, по 15, а децата, стари жени и така проблеми. Према кучињава повеќе сме охубани него према луѓето. Ми се случило 2 пати. Сабајле идем на работа, со точак ме нападна еднашка пред моја врата. Да излезам од вратава, усокачето ме нападна. Па мене не ме нападнале, ама сум слушнала дека напаѓаат. Имамо паркче пред куќата и многу често туека се собира, туека се берат и напаѓаат луѓите што проаѓа, а напаѓаат и аутата, што свират аутата ги напаѓаат. Од каде доаѓа агресивноста кај кучињата? Колку средината има влијание? Зошто кучињата напаѓаат? Тоа се прашањата за кои барав стручни одговори. Кучето напаѓа од повеќе причини. Значи, најголемата причина и најбитната причина е тоа што се е исплашено, поготово кучињата луталици. Тие можат да нападнат ако осетат дека се загрозени. Другата една генетска предиспозиција што они ги имаат е чопоративното напаѓање, на кој треба да внимаваме ние значи они сепак се животни кои чопоративното нивно однесување се манифестира преку агресија. Значи, луѓето треба се пазат од чопоративното здружување на кучињата. Одгојот на животното, па и на другите, значи на луѓето е многу битен за понатамотошното живење и понашање на кучето. Значи, сепак треба да знаеме, значи сопствениците на кучиња како треба да ги одгледаат тие кучиња. И тоа ќе резултира, ќе се манифестира во нивната возраст. Како иде времето дека совеста кај граѓаните расте. Значи се повеќе и повеќе луѓе ги почитуваат кучињата скитници, но сепак има одреден број на граѓани кои се понашаат лошо према нив, агресивно, што не е добро, сигурно дека кучето и така и ќе врати. Затоа во иднина треба се повеќе да бидеме внимателни према нив и да се однесуваме како што треба. Со стерилизација и кастрација агресивноста се намалува, не може 100% да се намали, значи, но сепак голем процент кучето значи станува помирно, ги губи тие хормонални ефекти што може да предизвикаат агресивност и пожелно е да се направи тоа. Проблемот е сериозен и за тоа сите се свесни, но колку се свесни за одговорноста за да проблемот биде решен. Треба да бидеме упорни, значи да подигнеме совеста кај граѓаните, да сите заедно да се заложиме да тоа го решиме
репродукцијата кај животните исто треба да се намали или да се планира, тогаш би имале некој успех, сигурно се надевам во кратко време. Стационари е лесно да се изградат, него тие треба да функционираат. Значи, ние направивме стационар, но гледате, на жалост, не функционира. Оп, оп. Седи. Ајде, оп. Подареноста на ставовите околу решавање на проблемот може би е дел од одговорот зошто Македонија со години мака мачи со кучињата. Време е локалните власти и Сдруженијата за заштита на животните да застанат на иста страна, за да може корист од тоа да имаат и граѓаните, но, како се вели, и најдобриот пријател на човекот.